Фактот што избирачкиот список се уште не е проверен и прочистен, како и податокот дека во општина Центар постојат адреси на кои се регистрирани по неколку десетици избирачи, може да остави простор за одредено ниво на сомнеш во резултатите за одзивот на граѓаните. При крајот на денот на гласањето, пред основното училиште Јохан Хајнрих Песталоци, биле забележани лица кои ги евидентирале гласачите, а дел од нив и ги одвратиле од гласање. Цивил ги регистрира следните нерегуларности и проблеми во спроведувањето на референдумот. Попречување на гласачите преку дезинформации и партиски притисоци, расипување или блокирање на лифтовите во висококатниците и видлив притисок преку евидентирање на гласачите, односно контрола на излезеноста во близина на гласачките места. Дел од избирачките одбори исто така излегуваа од рамките на нивните овластувања, а во неколку случаи според сведоштвата прибрани од теренот мистериозно пронаоѓаа гласачи од избирачкиот список откако пред тоа ги упатиле на друго место.